По повод Денот на општината, ние како раководство на оваа локална самоуправа ги наградуваме и оние кои што се хумани, а тоа се нашите крводарители од општина Карпош. Сите оние кои што имаат над 40 пати дадено крв и крвни, со што тие крвни продукти спасуваат животи, им доделивме еднократна помош од 6500 денари, како една благодарност, што се вели, еден ручек со семејството да направат и еден респект од нас како локална самоуправа кон нивниот хуман гест, затоа што многу пати, повеќекратно помагаат за заздравување, за опоравување и спасуваат животи на наши граѓани во Република Македонија. Инаку морам да кажам дека и јас сум крводарител, имам некаде околу 16-17 пати дадено крв, ништо не е опасно, ништо не е штетно и ги повикувам секој здрав човек кој што може да дарува крв, треба да дарува крв, затоа што крвта спасува животи. Во пресвет на деновите на општина Карпош се организира и крводарителска акција, да искористиме приликата да ги поканиме карпошани. Да, ги поканувам сите, значи што се здрави, што се способни да дојдат да даруваме заедно крв. Конкретно, денеска наградивме две наши колешки, едната имаше 27, другата 38 пати има дадено крв, токму овде во општина Карпош.